Најпрвин во мое име и во име на Електротехничкиот факултет, како коорганизатор на оваа манифестација денес, сакам да ги поздравам сите учесници и сите натпреварувачи, да им посакам многу пред се забава, дружење и, се разбира, да победи најдобриот. Електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев за прв пат е коорганизатор оваа година и со сигурност можам и тврдам одговорно дека оваа година е една од најуспешните години, а тоа го покажува самиот број на учесници. Станува збор на повеќе од 180 учесници, а истиот можеме со гордост да кажеме дека се организира во светот во преку 120 држави. Идејата настана соработката за да може да функционираме како една единица, да претставиме и да покажеме дека младите треба да ги насочуваат своите мисли и идеи кон добри цели. Тоа денес може да го видите овде од најрана возраст, зборувам за дечиња од 6 до 9, 10 годишна возраст и од 10 до 12, до 16 годишна возраст. Чест ми е што успеавме и оваа година да продолжиме традицијата на Фрст Лего Лига Македонија. По шести пат го организираме натпреварот. Оваа година, како што гледате и самите вие, кои што не пратите од првите моменти, сме се повеќе и повеќе, семејството на ФЛ лигата или на лигата во едукативна роботика се повеќе и повеќе расте. Оваа година имаме 22 тима, од кои што 12 тима се во ФЛ Челенџ, 10 тима се во ФЛ Џуниор, малите, учениците се среќни, весели, со душа чекаат да ги претстават нивните работи кои што ги работеа цела сезона, која што трае веќе од ноември месец, каде што исто така ја отворивме во вашиот град и сум презадоволен што растеме. Тимот кој што ќе победи оваа година во ФЛ Челенџ продолжува понатаму на World Championship или на светското првенство, кое што ќе биде во Масачусетс, Соединетите Американски Држави, и ќе се одржи од 7 до 9 јуни. И исто така оваа година успеавме уште еден тим да можеме да пратиме на националното првенство во Грција, кое што ќе биде на 9 и 10 март во Солун. Добро, навистина ми претставува чест и задоволство и привилегија што Штип е домаќин на овој настан, што само по себе го потврдува тоа дека Штип е образовен центар. Знаењето е најсилно оружје на еден човек и знаењето е основата за развој на една држава. Затоа, дефинитивно, учесниците на овој настан, најмладите генерации се иднината на нас, на државата, и вложувањето во нив е вложување од кое што ќе зависи развојот на нашата држава. Навистина посакувам да се стекнат и да го пренесат знаењето и учесниците, но и нивните професори, ментори, и ова да прерасне во традиција, затоа што преку вакви организации, преку вакви настани го стимулираме развојот на нашата држава и на нашиот град. Чест и задоволство годинава за прв пат Машински факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип да биде дел од овај настан. Настан кој што сметаме дека е од витално значење за поттикнување на умовите на младите деца, да го искажат својот иновативен, истражувачки дух. Ние како Машински факултет сметаме дека со нашата соработка и нашата поддршка ќе придонесеме да овој ден биде добар, да им биде забавен на сите учесници, да биде доста интересен и доста инспиративен за сите нас.